Луѓето што се блиски со Аллах имаат срца кои се исполнети со нур и нивните зборови излегуваат од тие духовни светлини. Кога некој мудар човек ни каже нешто, остануваме зачудени, затоа што не изгледа невообичаено, не изгледа посебно, не изгледа нешто надвор од овој свет, и затоа луѓето како да се опиени од нивните зборови. Таа светлина не е ништо друго туку инспирација која Аллах ја воспоставил врз нивните срца, како награда за следење на мудрост од Севишниот, неговата книга и неговите пратеници. Следел мудрост, па Аллах го направил мудар. Таков човек знае зошто станува рано, зошто го живее денот. Во срцето на таков човек, кога заспива, нема простор за омраза, нема простор за завист, нема простор за незадоволство. Една неверојатна работа за срцата што се блиски со Аллах е тоа што се исполнети со страхопоштовање, но во исто време и спокојство. Тие две работи не се присутни заедно во ништо друго. Затоа стравот од Аллах е поинаков од стравот од луѓе, или стравот од војна, или стравот од висина, или стравот од диви животни или инсекти. Сите овие стравови не прават растревожени и неспокојни. Единствено стравот од Аллах дава целосно спокојство во исто време. Што се случува со човек што не може да ја почувствува таа инспирација од Аллах? Кој не може да ја осети Аллаховата милост? Кој нема спокојство во срцето и е исполнет со желби и каприци? Тоа е голем знак дека тоа срце е далеко од Севишниот. Ако ги прашувате сите оние кои својата побожност ја замениле со расипништво, тие што некогаш биле побожни и покорни луѓе, а станале неморални. Ако ги прашате, што е разликата кога се молат порано и сега? Секој ќе ви го каже истото, а тоа е дека ја загубиле силната врска со Аллах, дека не чувствуваат веќе ништо божествено, ништо посебно. А да се загуби нурот од верата, не постои ништо освецко, ништо дунјалучко, како замена што може да го исполни, усреќи и успокои човека. Затоа и колку човек да е учен, да има многу докази за све, да е елоквентен, да зборува убаво, да објаснува убаво, неговите зборови нема да стигнат подалеко од ушите на луѓето, ако не видат искреност во неговите зборови и дека неговото срце е тоа што зборува, а не неговиот јазик. Ако некој знае да се изразува убаво и има огромни комуникацијски вештини, тогаш тоа се сигурно политичарите. Меѓутоа, нема попразни зборови од нивните, затоа што никој не им верува. Постои една арапска поговорка која вели: таа што завива и тажи не е таа што е ожалостена. Значи, жената која оди на дженаза и тажи со многу емотивни зборови, никого не може да погоди со нив, затоа што нејзините чувства не се вистински. Исто како на погреб на некој голем диктатор, ќе видеш илјадници луѓе плачаат, но нивното плачење воопшто не те погодува, туку напротив, дури те ужаснува. Од друга страна, да видеш една солза пуштена од мајка за своето дете, може буквално да ти го распука срцето. Ако слушнеш човек кој цитира ајет или хадиси за милост и доброчинство, а од друга страна гледаш грубост во целиот негов карактер, не само што со тоа го убива значењето на она што го зборува, туку ги одвраќа и другите луѓе од верата. Исто како човек кому докторот му препишува ефикасни лекови кои треба постепено да ги зема секој ден, а наместо тоа тој ги испие сите одеднаш и станува поболен, ги прави другите луѓе да мислат дека лекот е лош. Еден од најголемите арапски исламски поети, Аль-Босири, го поминал поголемиот дел од својот живот, пишувајќи поеми во кои воспевал, фалел и славел владари, принцеви, богати луѓе и така натаму, со цел некаква финансиска придобивка. И ова е обично многу ефикасен начин, затоа што луѓето кога се пофалени стануваат расположени, а кога се расположени дури и на искржавите стануваат дарежливи. Затоа
Честопати гледаме како се расфрлаат со пари кога слават свадба или друга пригода. Албусири вешто е користел таа слабост кај луѓето и убаво заработувал во своето време со тие негови поеми. Се до еден момент кога доаѓа до голем пресврт во неговиот живот и престанува да воспева и величи други луѓе. Целосно се оддава на верска поезија затоа што срцето му се исполнува со љубов према Аллах и неговиот пратеник, и тоа му е сосема доволно. Да ги чита човек поемите напишани за луѓе, се уште ќе остане зачуден од неговата сладкоречивост, но нема воопшто да му делува на неговото срце. Само кога ќе прочита или слушне што е напишано во неговата позната касида Албурда, која се рецитира низ цел исламски свет, ќе помисли дека се работи за сосема друг човек, затоа што овој пат срцето е тоа што е погодено. Севишниот Аллах во Куранот вели: «Иннама л-муъминуна л-ладина иза дукира Аллаху ваджилат кулубухум, ва иза тулијат алейхим ајатуху задатухум имана, ва аля роббихим јетаваккелун». Навистина верници се оние кои кога Аллах ќе се спомне, нивното срце се разгорува, а кога неговите ајети се рецитираат, нивниот иман се зголемува и на нивниот Господар тие се ослонуваат. Кому не му заигрува срцето и не е исполнет со страхопоштовање кога Аллаховото име се спомнува, тешко може да се смета себе си за прав верник, затоа што Севишниот тоа го поставил како предуслов за вера. Рамнодушен човек не припаѓа на уметот на Аллаховиот пејгамбер. И може би една од најстрашните работи уште на дунјата, за сите оние кои не знаат што е искрена емоција, кои со сила се преправаат среќни или тажни, зависно од тоа како приликата налага, е тоа што дури и модерната наука е против нив. Сите студии укажуваат на тоа дека лажирањето на емоции има големи негативни последици на мислите и чувствата на луѓето. Едноставно те прават болен. Во последните години многу е во мода да се повикува на следење на сунетите на Аллаховиот пратеник. И се добива впечаток дека е многу лесно. И точно, некои сунети се лесни да се исполнат, како што е бисмиллах пред јадење или замањето абдес пред спиење. Меѓутоа, други сунети, како што е легнувањето или станувањето рано, посетувањето на болен и така натаму, се средно тешки и секој не може да ги исполне. Но некои сунети, каде што, например, Мухаммед салаллаху алейхи ва селлем опоменува опасноста од преедување, па препорачува една третина од стомакот да го резервираме за храна, една третина за вода и една третина за воздух, односно празен, е претерано тешко да се исполни, поготово во денешно време кога има изобилство на храна. Сепак, некои сунети се речиси невозможни да се исполнат, освен од редок број луѓе, иако изгледаат ептен лесни. Ништо не изгледа полесно од сунетот да ги поздравуваш луѓето со насмевка. Но за тоа да се случи, мора човек да има огромна љубов за сите Аллахови битија, да разбрал добро што значи единство, да не го погодува правиот збор иако е против него, да ја сака и зборува вистината, дури кога не му одговара, и најбитно срцето да му е спокојно и да не осеќа ништо негативно према другите луѓе. Само и само кога неговиот целосен карактер е весел и смирен, тогаш може да биде насмеан со секого. Човек што има мрачна душа, кој не ги сака луѓето, а за возврат не го сакаат и тие, никогаш не може да исполни еден таков лесен суннет. За да го може тоа, треба да има светлина во срцето, а имам Шафи вели: «Аллаховата светлина не му се дава на грешник».